Премиерот Никола Груевски, кој е во официјална посета на Израел, вчера со премиерот Бенјамин Нетанјаху потпишаа декларација за пријателство. На официјалната страница на Facebook на израелскиот премиер објавено е видео од средбата и потпишувањето на декларацијата за пријателство меѓу Република Македонија и Израел. Нетанјаху за неа вели дека е од стратегиско значење кое уште повеќе ги зацврстува билатералните односи меѓу двете земји. Двете земји ги врзува силно пријателство, заемна почит, одлична билатерална и мултилатерална соработка. Меѓу нас нема отворени или спорни прашања. Ние сме долгогодишни пријатели и партнери, истакна на заедничката пресконференција премиерот Груевски. Вториот и третиот документ кои беа подпишани се договорот за одбегнување на двојното оданочување и договорот за промоција и заштита на инвестициите. Документи што се во функција на интензивирање и стимулирање на економската соработка меѓу државите. За време на посетата на владината делегација на Израел се одржа бизнис форум на кој учествуваа представници од израелски компании од областа на земјоделието, енергетиката, туризмот и медицината. Условите за водење бизнис во Македонија се поволни и можат да мотивираат многу израелски инвеститори, смета бизнис заедницата во Израел, пред која беа промовирани поволностите што се нудат на странските инвеститори. Според Шломо Гразијани, собственик на повеќе израелски компании од прехранбената индустрија и член на Израелската комора на индустријалци, условите за водење бизнис во Македонија се позитивни. Promotion of Invest in Macedonia is creating a lot of enthusiasm and a lot of Israeli people are very much looking forward. It started with agriculture, now in tourism. From next year we will operate charter flights to Macedonia and the last but not least are companies which are very much interested in investing in high-tech in the human resource of Macedonia. Премиерот Груевски, осврнувајќи се на економските показатели во Македонија, истакна дека државата има направено значаен прогрес во поглед на креирањето на добрата бизнис климат, соработката со инвеститорите и поддршката за развој на економијата. Потенцираше дека се направени многу реформи кои Македонија ја рангираа високо во извештаите на релевантните финансиски институции, како што е Светската банка, која е во својот извештај Doing Business, која ги оценува добрата бизнис клима и условите за водење бизнис, ја позиционираше Република Македонија на 12-тото место во светот и 6-тото место во Европа. I can say that this is result of systematic work in the last 8-9 years. One project which is named Regulatory Životin helped a lot to us to come to this position. Regulatory Životin means, shortly explained, cutting or making faster or cheaper or combination of those things of thousands of bureaucracy procedures. We work together with the Chambers of Commerce and together with the 350 companies from different sectors and size in a direct communication to detect the bureaucracy problems that they are feeling in the country and to approach to those problems and to resolve. And actually more than 90% of their proposals we accepted, and still this project is alive. From time to time we are calling them, asking for new ideas. And this cooperation resulted to the creation of one of the best business climate. I will mention that we are second in the world according to the beginning of starting of the business. Registering of the companies can be done for 4 hours from any place of the world using internet without beginning capital. We are very good in all other important things like protection of investments. Во меѓувреме, порталот Прес24 објави интервју со премиерот Груевски, во кое тој посочува дека намалувањето на невработеноста, зголемувањето на економскиот раст и порастот на животниот стандард на граѓаните преку отворање нови работни места во приватниот сектор и преку унапредување на условите за водење бизнис на домашните и за странските инвеститори, останува врвен приоритет на кој со години се работи посветено преку конкретни чекори. Земите членки на Европската унија да не дозволат бегалската криза да се решава парцијално и натоварно одредени држави, порача председателот на собранието Трајко Велјановски на денешната седница на парламентарното собрание на парламентарната димензија на Централноевропската иницијатива. Како што истакна Велјановски, солидарноста е принцип врз кој се темели денешна Европа и не смее да се заборави дека мирот и безбедноста се неделиви категории. Ако се почитуваат овие принципи од секоја земја одделно, но и на ниво на Европа, ќе можеме успешно да се справиме со овие проблеми и предизвици, нагласи Велјановски.
Ameriki. To je ušte jednaš predoči neka Makedonija od strana na Evropskata unija dobila mnogu mala pomoš i sredstva za spravuvanje subegalskata kriza. I na posljednji od sostanog u Brisel beš istaknato deka na Makedonija mora da i se pomogne pred se materijalno za da prodloži uspešno da se nosi subegalskata kriza, reče predsjedatelj na Sobranijeto. Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент утринава ја имаше првата дебата за предлог резолуцијата за Република Македонија во однос на европските интеграции на земјата. Како што јавува ми од Брисел, во речиси идентична атмосфера како и претходните години, Европарламентот со противење и замерки на грчките и бугарски европатеници, но и со поддршката на мнозинството во така наречената АФЕД група, а на чело со известувачот Иво Вајгл, предложи поддршка за условена препорака на Европската комисија за отворање на пристапните преговори на Европската унија со Македонија и побара итно отворање на преговорите. Мислам дека за Македонија е најважно тоа што денеска имаше многу малку приговори на тоа дека земјата треба да има континуитет во приближувањето кон Европската унија и дека треба да има реална можност за започнување на преговори. Се разбира, тука Европската комисија и Европскиот парламент стоиме на истата позиција дека препораката е условена со напредокот во извршувањето на сите точки од договорот од Пржино и со организирање на беспрекорни и демократски избори во април 2016 година. Ако тие два услови бидат исполнети, а мислам дека тоа е целосно објективно и неопходно, верувам дека Македонија може да напредува, посочи Вајкл, пренесувајќи го неговиот предлог за Македонија како известувач во Европскиот парламент. Словенечкиот европратеник посочи дека било очекувано дека неговите грчки и бугарски колеги ќе покренат повторно некои прашања што не било изненадувачки, но тој смета дека имало толерантна расправа на пристојно културно ниво. Токму поради тоа, Вајгл вели дека е охрабрен од оваа расправа и мисли дека Европарламентот ќе одигра своја, како и секогаш, позитивна улога во расправата за иднината на Македонија. Околу 1146 тимови на стоматолози кои што работат во 963 ординации од 1 јануари следната година ќе добијат зголемување на капитацискиот бод за 5 денари, најави денеска министерот за здравство Никола Тодоров. Тој појасни дека по сеопфатна анализа на состојбите во примарното здравство од фондот за здравство, одлучено е капитацискиот бод за стоматолозите од 35 да се зголеми на 40 денари, односно зголемување за 14%. Средствата се обезбедени од буџетот за фондот за 2016 година, фискалната импликација во делот на зголемувањето на капитацијата за стоматолози ќе биде 75,3 милиони денари годишно. Фондот ќе исплаќа 599,3 милиони денари годишно за матичните стоматолози.